Добър ден. Хайде, добър ден. Аз се враг назад не. Да, назад. Максимум. Максимум. Къде са обери доле? Ма влепен гледнават. Хайде, видиме. Опа, добре, поштовайне, добре дойде. Чека да се сместам, ля. Това е за XXL, така? Гледаш, има место, така? Супер. Ма супер. Оу, бай, добър агол ме въдеш. Така? Добре. Чекай да видим. Затвори вратата. Отлично, супер, на безбедно си. Затворена е. Е така, пояс. Пояс, бъде, нема какви сандали. Ти ми проси полицията. Айде, ще видим бавни по възението. Како си добър си? Ама намалам глазът. Ами се ако сакаш, ако не... Не, какво да сакам така? Нема потреба. Мислам, не съм, да речам, стриктен, окей. Ти си домаджин. Како и да е, битно да е лабаво, да не ни е... Са лабаво со мене в кола тешко. О, ти шо... Значи, твоята професия дарува мир, така? Тоа е до, тоа е друго. Може да ќе мантија да дојам? Па не, нема потреба. Да не сакаше така да не требаше? Не, окей, вака, чекай, напред да почнеме да ти дам еден пукнал от кебуца, пошто знам дека возиш. Добро. Имаш количка, количе? Да си... Имам. Ете така, да си следиш на хигиената, да се одржаваш. Фала много. Значи внатре имаш пакет производи от Кайнего. Исто така, од аква автоперална на 100 медицина на трудот, имаш ваучер од мене без, безплатно оперење на колар. Ето така. Супер, ова е фала. И имам исто така од денес поддршка од Марина Коруновска, незината школа за пеење, така да ти си поп, можеме зборниме нешто за пеењето. Се жени речи зборуваме, нема проблем. Марина е моја добра пријателка. Ето така. Значи е професорка на децата. Да, твојата герка е пејачка. Таму тројата, трите деца учаа во седно музичко. Значи се е музика. Кај Марина, така да... Може ќе почнам јас да му ходам. Ето така. Дуле, јас ќе почнам и да возам. Како Дуле, така или Попе? Како само сега? Дуле, никако поинако. Попе не кижат и сам не види, поќи луѓето ме знаат како Дуле Попа, знаеш? Ето така. Интересен е пример, кога ќе кажат за некој што помалку ги знаат свештеници, ќе речат, прием, не знам, Поп Петко, Поп да. Трајко. Значи, првен го имат префиксот Поп. Так. И сега луѓето во тоа населено место прем ги знаат како по професијата. Ето така. И сега јас на некој случај сум Дуле Поп. Поќе ме знаат како да, Дуле. Така ми се запишем во телефонот. Така, така, па се како Поп. Така да и мислам дека и така се однесувам низ градот. Мамо лево ако дом, одам нагоре. Лево ако дом, одам на кај Ушици. На кај Стрелиште. Ајде, да излеземе на кај Стрелиште. На кај Долнор, извини. Луѓето ме знаат така, поќе како Дуле Поп. И пошто сум јас некој дете, она во она време дете од така речи од улицата, тогаш што се вика дете од улицата. Дете кое можеш секогаш да го најдеш на улица. Некоја висока социализација или, или многу широка социализација со, со другите и така. Секогаш сакам и милам да ме ведат да ми се обраќат со Дуле. Добро, значи Дуле оди. Тоа кога сум вака надвор од Монтија. Кажи ми, нешто ми е интересно. Професијата поп. Така? Значи тоа се учи на богословие, така? Така, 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 така. Како дојде до идеја да станеш поп? Уф, татко ми беше свештеник. Имам постар брат. И постариот брат, кога заврши средно школу, гимназија, тогаш беше долна гимназија, така имаше тоа гимназија, кога се иде школи. И јас се запишав на правен смер во економско школу. И имав еден пријател, кој ми рече во една прилика, беше 11 октомври, знам, вика, бе, слушай, штета е професијата на татко ти да не ја продолжи никој од вас. И бидејќи брат ми се запиша веќе на, на психологија на факултет, тоа е постарал на Бекмани, се отпиша во економско школа од правен смер и се запиша на богословие. Значи, ако зборувам сега со попски јазик, Божија, помисла е тоа, ако зборувам со јазик на оние кои не веруваат, да речем, во Богот, се случи нешто во мене да сакам да го продолжам тоа што ти така, веруваш во религија, во Господ, веруваш? Уф. Одет, или тоа е како... Не ли папа католик? Знаеш, многу, со луѓе кога зборуваш дали веруваш во Бога, да. Има многу работи што треба прем да ги дефинирате, а сега ние немаме толку време, само кратко ќе ти кажам. Ајде. Ако твојата дефиниција за вера и мојата не се исти, никогаш не да се разбереме. Ако јас и ти исто ја разбираме верата или религијата, ќе ти кажам дека не само што верувам, туку можам да кажам дека сум и сигурен. Така. Пошто вера по дефиниција е, сега, да не филозофирам многу, ама вера по дефиниција е жива представа на тоа што се надеваш и докажување на тоа што не се гледа или абстрактно. Е, сега тоа јас и сум го доживел како, како сила некоја, како нешто возвишено и сметам дека, уствари сум сигурен дека постои Бог.
како и на кој начин ќе го кажам тоа. Ете така, е ова го поставив намерно бидејќи нормално светот еволуира, се развива и така натаму и голем дел од овие јас барем кои ги познавам помлада генерација. Не често од црква, значи не често се поврзани со верски празници, со верски обележија, не знам колку од нив се верници, голем дел познавам и атеисти. Што мислиш ти на таа тема за ете развитокот на светот на овој начин на кој што се движи сега? Ја гледав на Евровизија, така имаше ви коментира. Знаеш како, сега знам дека емисијата ти е од забавен характер, иако оваа тема е малку по... Топикантна, ма... Топикантна, ама јас немам проблем, не сакам да ти ја емисијата да ти ја... Да, не, без да навредиме никој, без да се налути никој, едноставно да... Види се правиме му обет. Види се, црква, по дефиниција, не е Дуле Попот или Владиката или свештеникот. Значи, ние сме дел од една институција, како лица клирот, значи клирот дел од институцијата и мирјаните верници, не се дел од црковната хиерархија. Црква во дефиниција значи вера, ова е заедница на верни во името на Бога. Иначе овие објекти што ги викаме ние црква се викаат храмови. Да, така. Значи тие не се цркви. Кога ги речеш црква, значи институција. Црква, црков, зборот по дефиниција, суштински значи заедница на верни во името на Бога. Е сега, ако се вратим на твоето прашање, ти велиш младите почесто одат во црква. Почесто... По нечесто, така, да. Поредко. Поредко, да. Младите не сакат поќе заедница. Значи се индивидуалци. Заедницата како дефиниција веќе ја губи смислата во овој свет. И од тие причини, нормално помалку имаат потреба да бидат да заедничат со некого. Да. Например, причестувањето, се сетиваш за короната кога беше, да, колку полемик имаше со едно. Мислам, како тоа со едно? Целта е фактички да заедничиме. Знаеш, а што е заедничење? Заедничење е да можеме да го надминеме материалното. Сега тука добро имаше спротивставени ставови од медицинарите. Види се, кога ќе има, нормално. Е, така. Ние сме, например, јас како човек пред се. Ако дојди некоја, не знам, наредба од државата, дека од медицинарите, дека треба да се почитува тоа, да не се причестуваат, јас нема никога да вратам што ќе дојде да се причести. Така. На крајот, јас ја употребувам таа причеса со тоа лече. Да. И никогаш нема да го вратам. Разбираш, бидејќи верувам дека тоа е посилно од она што ќе ми го каже некој, но секогаш ќе го почитувам она што ќе го каже. Ето, така се тогаш имаше полемики околу лајчето, така да не отвораме се таа така, тема, така. Да, имаше полемики дека од едно лајче поќе верници и така натаму. Сите верници. Да, али се случи некој да се зарази? До сега немаме таква информација. Дека некој заради причесната од лајчето превадил некаква, односно корона или некаква болест. И пази, короната е релативно нова болест, мислам нов вирус. Ние имаме во светот вируси, можда и бројот не мога знае. А луѓе се причествуваат секој дневно. Со ова не сакам да кажам дека сега глупости изборуваа медицинарите, да не се, но нели тоа се некои предустрожни мерки. И сега, ако има некаква масовност, веројатно очекуваат дека ќе се наружи здравствениот систем, ќе дадат некаква наредба и ние сме должни да ја почитуваме, но никому јас не реков во црква, тргни се, нема да ти дадам од истото лајче. Е, така, дали, секога веќе сме на оваа тема, дали црквата или религијата како религија ги дискриминира луѓето? Сега, во која смисла мислиш ги дискриминира? Во секаква смисла, например? Ете, да речеме што мислиш за ЛГБТ популацијата. Добро. Црквата, мислиш како дискриминација? Црквата нели не ги прифаќа тие истополови бракови и така натаму. Дали тоа е вид на дискриминација? Види се. Дискриминација ако не го почитуваш правото на другиот. Ето, да. Јас не знам, јас значи не знам, да некој од моите колеги или јас сум се спротиставил некому затоа што има определба да биде хомосексуалец. Да. Тоа си негово абсолютно право. Меѓутоа, јас немам проблем ни некој да живеат заедно две машки или две девојки. Никаков проблем не е. Сега, ако ти така... Тоа е твој личен статус. Абсолютно, но имам проблем да таа заедница се нарекува заедница брак. Зошто? Зато што јас се залагам за една друга дефиниција на бракот, така. Тие се залагат за една друга. Не се противам на нивната. Но само имам предлог, например, таа заедница се нарекува, не знам, заедница на истополови, не знам, луѓе или некако, некоја дефиниција која сметаат дека е соодветна. Јас само не сакам црното и белото да ги правиме да се сиво, затоа што тие се црно и бело. Ето така. Разбираш, да, значи, да, тоа. Немам ништо проблем, не само што немам проблем, тоа си апсолутно право на секој од тим. Ако тој нема проблем, ако сега тој има потреба мене нон-стоп да ми кажува дека е хомосексуалец,
Ме замара. И ти ако ми кажеш осов нешто, ќе ме замараш. Ете така, на пример, па и црквата има наметнува, да речеме, не наметнува ставање, но не ли едуцира? Ама каде едуцира? Таму кај шо е незинот простор. Кај шо ме местот. Така е. И сега, ако некој мене ме викне, еве сега ти ме викаш на некој емисија. Ме прашаш кој е мојот став. Јас ти го кажувам мојот став. Дека јас лично немам никаков проблем со некој што е хомосексуалец. Имам пријатели, другари, ги познавам, знам дека се хомосексуалци. Имам луѓе што идат на исповед кај мене. Не се причестили уште. Неколку, двајца се хомосексуалци, една е лесбека. Добро. И доаѓа на така наречени духовни разговори. И ние разговараме за се. И сега, мојот став за неја е мој личен став, но како свештеник јас, како свештеник зборувам, имам свое убедување, ама не велам како треба да биде. Јас сметам дека секој... Колку е важно да се исповеда човек? Уф, исто колку што е важно да се капи. Така. Ако телото го чуваш онака како што го чуваш, или со некоја динамика која ти сметаш дека треба, да. Не знам, секој дневно или на два дена, или на три шампон, да користиш. За колку е повеќе потребно душата да ја чистиш, да ја миеш. Да. Сега пази, сам во контекст на тоа. Сега сите овие работи за кои ние зборуваме во пракса имаат фатено некои други насоки, знаеш? Да. Аз морам да, не можам да го представам тоа како да е се така како што ние зборуваме. Да. Но сега ние зборуваме онака како... Така, има, може би се и поќе од исклучаци од колку норма, но тоа секој треба да си го даде како одговор. Ето, така е сега, например, верниците што идат во црква. Идат дека се верници или идат да бидат видени? Дека видите сега јас колку сум културен, мирен, си одам црква? Види, јас можам да ти кажам како е моето видување. Мислам дека во црква на денешно време повеќе луѓе идат за да бидат видени. Така. Зошто? Затоа што црквата полека има некаков јасен став во нешто и сега луѓето им е добро да бидат за кога што и позитивците, ако можам да речам позитивците. Бидејќи во општеството боди немаме јасен став за ништо, црквата се уште има некаков јасен став. Сам кажа нема заедница, веќе? Ете така, ете така. И сега секој сака да биде дел од една заедница кога ќе му треба некој прибежиште. Ето така. Знаеш, кој си ти, јас сум православен, иако моето искуство 30 годишно скоро како свештеник, зборам се како свештеник, вели дека од, процентуално од 100 луѓе кои ги познавам кои се декларираат за верници православни, дали двајца се сигурно верници. Во мојот живот, во мојот свет, оно што јас го знам. Така да, многу е тоа фарса. Дури можам да кажам дека и дел од луѓето кои се дел од црквата не се верници. Мислам, не се она што треба да бидат, како да кажам. За жал. Виде какви ситуации имаме во сообраќајот. Горче. Ќе ја вратиме темата со религијата, има многу што да се зборува. Нема проблем, слободно. Ајде вака малку за сообраќајот во градот, ти често објавуваш и видеа на твојот Facebook профил. Со она што се случва со инфраструктура, со хаос во сообраќај. Значи цело време се нешто се збора за тоа, ама како да се најди решение? Знаеш како вела? Сообраќајот е таков како што сме ние. Значи ние сме во хаос. Сите ние сме во хаос. И нормално е сообраќајот да не биде во хаос. Нормално во наводници. Значи ако ние, знаеш, битолсиона не знаеме кај тераме. Ама буквално не знаеме кај тераме. И ако ние не знаеме кај тераме, а ние управуваме колата, и та не знае кај тераме. Знаеш, како да ти кажам, после околу сообраќајот, околу инфраструктурата, што знаеш. Сам стварно секој кога ќе земи да мисли на таа тема, има потреба долго време да мисли. За 3 минути ќе заклучи дека ова што гледаме сега може да се смени за 3 минути стварно. Значи, повисоки ивичници, метални ступчиња и нема кој никој да паркира овде на. Така. Јас се сеќавам, имам 53 години. Престопанска банка, нели знаеш, има едни ступчиња кај Стагдана. Да. Од кога сум јас за себе свесен, тие се таму и никош нема кола паркирана таму. Да. Тоа значи дека тоа е ефикасен начин како да го заштити го, не треба многу филозофија. Не треба сообраќајни стручњак за тоа. Иако сообраќајни стручњаци треба за доста работи во град, меѓутоа за такви работи основни и елементарни не треба, знаеш. И сега ти објавуваш што ти се револтираш и ние некогаш, јас и ти, а како сега, ќе влеземе во некој ќе направиме сообраќајни хаос. Јас правам сообраќајни хаос. Затоа што сум некиш ке зрешиш, така е, да. Не, ти, јас сум хаос, знаеш? Да. И ние не знаеме кај тераме во тој момент. И како да се смириме? Ја ти кажав, првен треба да таа негативна селекција да исфрлиме од секаде. Ние имаме негативна селекција во се. Значи, имаме негативни поќе не. Немаме много хейтери што апсолутно. Ние немаме поќе вредности. Оти ние види како сакаш речи ти.
ќе употребам малку за да ја олавам тем, да не бидиме толку. Ако некој од нас сега, двајцата, испушти газ во кола, добро. Знајме и гасите кои испушти. Така е. Така е? Да. Значи, ние убаво знаеме кој, каде му е местото. Пред себе, кој се застанам прво, јас знам кај ми е местото. Да. Јас во друштвото, кога растев, знаев кај ми е местото. Имав во друштвото дечко што носи девојки, дечко што ги забавува, дечко што ги враќа дома. Е, сите си го знаеве, играве фудбал, јас навивам или бранам. Так. Јас не сам утамо ти не играм напред. Не можеме бате дури ти играш напред. Требаш ти имате да исаш. И не треба да ти речат другарите. Секогаш беше крупен? Па, се родив доста. 5200. Значи мислам, моите мисле дека близаци го сам рекам. Пошто тогаш немаше еко да видат. Така. Потоа ослабев доста, некои 60 кила. И не знам. Мислев дека не знам, се опуштив многу и хормонално имам некои проблеми со тоа. И се враќам. Варирам, ама секогаш сум така баш. Добро, се тебе градбата ти е крупна. Да, и моментот ми е дека не можеме ние да го средиме нештото, ако првен не ви да не се случи се клише, ние не се средиме. Ме тоа хаосе, ние имаме, ние немаме поќе кој да ни речи оти, ние како битија сме подложни на насоки. Знаеш, некој треба, овој град треба некој да ни речи и да ни искара. Кај бе ти паркираш дури овде? Е, јас многу пати, овде преме ова, јас немам ти картички, онама, ќе застарам ако жена ми да взема или син ми нешто, и тука и ќе ми текни, дека свират коли, а од другата страна има, има и овде има, ама знаеш, ете, како да ти кажам, некако, веројатно полесно сме навикнати да функционираме во хаос, него ли во ред. А интересно е па кој ќе појдат нашите некаде надвор, ќерка ми е Германија, ви поопочитува ред, не доцни, ќерка ми важеше за некој кој доцни, секогаш. Не доцни една минута. Е, па ете, не даш да баш само значи, работе муавет го правевме, таму функциони да се безпрекорно, кај на сите ти не функционира. Ама тоа значи дека ние сме навикнати некој да не раководи. Е, да ни го раководи животот. Ние немаме време да мислиме. Е, истопчија тоа. Нема шанс. Е, ти син джире. Нема шанс. Никогаш ниту скинат не е. Да. Јас отко пам немам видено некогаш не скинат. Значи дека има начин како да го речеш. Значи хлабајте поќе ступчиња, да не? Да, малку повисоки, ева. И виш наци повисоки. И нормално. Исто така со враќаната полиција дојди казнивате. Се ние се познаваме сите и мене ме пуштиле. Да. Значи не забрам јас сега паметен многу. Меѓутоа ние мора, ако сакаме да живееме во ред, мора да прифатиме да видиме некој што функционира. Да, а сум платили казни. Сум можел да не ги платам, сум платил. Да. Тоа се. Јас сум платил. Се случва некој да ќе сгрешиш и тие казни ме научија да. Не се случва. Ќе сгрешиш, се случва да сме добри. Е, значи поќе пати ќе грешиме. Кај од еве Скопјанец во смерна се ќе влезе. Добро. Угледа знакот во радно, а? Ама не му знаеш и дека. А па и види тоа што пиеш. Нема проблем за Скопје, не влег мојте бидно спорни. Нули, ја спомна и Марија, како што кажа се таа Германија, беше еден период доста актуелна со Звезда Гранда. Така. Ја поддржа во се, така? И јас и целото семејство, и сите мои другари пријатели, се морам да ти кажам. Ето, така, бидејќи беше тогаш и знаеш и коментирано, Марија има татко свештено лице, а има експлицитни настапи на Звезда Гранда. Но сепак е тоа шоу бизнес и работа, како што тебе ти е работа да си свештено лице, не е моја работа да биде шоу бизнес, така шоу вомен. Така, замисли да беше актерка театарска. Ето така. И требаше кај Мартин Кочовски доди. Ето и голи да се така. И ќе беше да правиме. Немојте оти татко ми е свештени. Ето така. Не ли со змија беше едно време, змијата е представена како лошото во Библијата, така? Тоа како е представена, можеме да некогаш, кој ќе станиш уште многу попознат некој водител, ајде, да ме викнеш на таа тема, имам многу да зборувам. За змијата? Многу, да. Како е представена? Готово. И зошто е така? И тоа е, мислам, тема една... Втора сезона, дуле ќе направиме. Нема проблем, јас ти стојам на располагање, ми е чест прошу, преска заборавам, ти се заблагодарам. Нема проблем. Чим си тука, исто како да си заблагодарен, вам дека така, многу ми е мило шо... Мене ми е криво тогаш што ме викна, тогаш не може стварно. Добро се беше велик ден, беше имаше обрски ден куп, ама гледаш дојде денот. Значи се во свое време си иди. Ето така, ти си поварник и за многу други работи во градот. Колку сметаш дека може да се промени на градот, на подобро и државата и се, со тоа што само ќе збораме, ќе дебатираме на нештата, или ќе си останеме на тоа како еве години што се случува, ќе се дебатираме, ќе се дебатираме и тоа нема крај. Види, ние сме инстант генерација, односно вие, мислам, помладите се инстант генерација. И некои работи, а се трајни вредности, сакаме да ги смениме многу брзо. Факт е дека во семејството не можеш да ги смениш за 10 години, да речам, некои работи. Ако дома децата се воспитали или се научили дека ќе расфрлат низ дома, дури не се ожени или обажи, уште ќе расфрлат, знаеш? Како да ти кажам. И факт е дека многу тешко одат тие процеси, но зборувањето нема голем ефект. Но се почнува од зборот.
Да. И сега замисли, ако ние зборувајќи, не знам, 15 души по социјални мрежи или кај ќе стигне за некои неправилности. Оние кои не се спротиставуваат на Facebook или тука или на социјална мрежа, кога ќе си одат дома, ако малку имаат потреба да чепнат во себе, ќе видат дека она што го зборувавме не е баш така лошо. И дека ако стигнеме до фаза да можеме и да го примениме, ќе би добро за сите. Ние не можеме да стигнеме до таа фаза, знаеш? Не можеме од суета да се ослободиме. Ние сме како град, според мене, најсуетниот град во светот, докај јас што сум бил, наречно, не сум бил можда многу, ама сум посетил доста. Така ќе се видела разлика. Да, ние сме навистина многу суетни како луѓе. Знаеш, зошто е тоа така, не можам да одгонетам, не можам да го дефинирам така, не сум едноставно. А мислам дека и суетата ни е заради тоа, затоа што ние се разбираме. Знаеш, ние можеме да се да зборуваме и да дебатираме, ама си има срушеници за тоа. Се јас, например, кога почнав со воздухот, јас немав поима од што значи тоа. Ето, кога се вратив во Скопје, работев во Скопје одни со време, се вратив во Новаци, не знам, по прилепа во Новаци, видов некоја сериозна млада популација која е заболена или неколку луѓе млади починат. Е, така, од лошото ќе го видов. Од лошото. И кога ќе појдев на погреб и направив една песна со Балто, со другар ми и со луѓето, со женијето, умре од рак, се рика, ја имаме на YouTube објавено пред 7-8 години. Кај ќе појдев на погреб, ќе прашав од што почина човекот, додека да ми ја дадат таа тоа словата за погреб, и ќе, ако беше од срце или нешто, беше од срце или нешто. Ама ако е од лошото, од карцином, беше од лошото. Знаеш, дури не знам да го изговорат тоа. Да. А никој не, јас не знам дека рек ги не умира, или не знам ова не умира, едноставно сакав да најдиме начин, дајте да луѓе умираме нешто да направим. Така да се најди начин. Тоа беше целта. И мислам дека бевме на некој начин сега успешни, не знам што човек ќе го дефинира како успех, меѓутоа со нашето појавување потикнавме луѓе да се појават. Да се, Скопје, така, тетово... се, на пример, има ете го велат како лек или може збирување марихуанат. Добро. Што мислиш на таа тема, ето како, лек за лошото и дали доколку се легализира бе во Македонија, тоа би придонесло за да се излечат луѓето од лошото. Мојот личен став е дека се што го дава природата, ако дава Бог, значи природата. Значи, марихуаната од Бога, абсолютно, да. Расте од земја, така. А таа та е растение. Така е, од земја расте, да. Без никаков хемиски процес, зборувам се. Ето така, да. Значи, сега другите, например, не знам, дури другите субстанци, повеќето од нив, не мислам на LSD и така хемиски. Така, останати други. Така, тие се природни. Например, јас познавам луѓе кои пијат чај од коноп. Ако се вратиме назад, мајка ми покојна, работеле со афион и со коноп, моите. Да. Моето семејство. И секогаш се смејавме со мајка ми, кај јас не знам некој да беше болен кај нас. И сега одгонетуваме зошто. И ве нема, ние секогаш јадевме некои зелниче или мазниче со зрнца од или со коноп. Пиевме чај од тоа, знаеш? И сега јас се смеам. Вие, мајко, сте се дрогирале устави. На денешно време, од денешен аспект, тоа е така. Меѓутоа, јас, лично мој став, не сакам ништо да пропагирам, да речам, еден поп пропагира да се дрогирате. Никако. Не, значи не има врска. Е, пропагирам, туку сметам дека, се што е од Бога дадено, ако не се злоупотребува, е за наше добро. Видите, од Бога дадено, ти, ако се вратиме па на Светото Писмо, во главата каде што е создавањето на светот, кога го создаде вика светот, и виде Бог дека е се добро. Да. Тогаш ќе напишеме и виде Бог дека е се добро, ама конопот не. Знаеш, мислам, сега да не бидам така вулгарно да не ме разбери некој, ама... Така, ама знам која порака сега. Ете така, значи, како да ти кажам, сега тоа што ние преку конопот, да речем, како растение, преку другите работи некој пробува да зло да направи, тоа е исто како да го забраниме ножот. Да, но ти можеш со нож да убиеш. Не можеме, ладно оружие го дефинираме. Така е. Ама в кујна имаме сите по 10 ножа. Така? И по поќе. Значи не е од ножот, туку е од тој кој го користи. Од мислата на човека. Така е. Јас сега, например, доста читам за тие работи, читам доста, ама конкретно за тие работи веќе последните 10 години. И гледам дека во самиот конок, во самата трева или како да ја наречам, гледам дека, не мислам на ова масло сега која се произведува, дека има доста смирувачко дејство, на шекерот, на доста работи, кои го лекуваат телото на човек. Така да... Кога веќе добиваш добри работи, да. Може треба подразмислам и властите како тоа да се... Види, јас сум, ако ме викнат, мислам, ако некој мене ме праша како дурен,
како човек, нели, што мислиш ти? Јас сметам дека треба се што е добро да го користиме за добро. И така е. Дефиниција за морал е се тоа она што припаѓа на својата намена. Ако Бог го дал конопот за да може човек да се напие чај или да се излечи од нешто, зошто да го забраниме? Оти мојот дедо не одеше во аптека, да не спомнувам да правам реклами по аптеки. Туку земаше нешто од природата. Твојот дедо, предходните дедовци, се сеќаваш, ние читавме... Знам и дедо ми кажувал дека од коноп... Мојата мајка... Праели зелници... Ама мојата мајка, значи и работеле тие, и со коноп и со афион. И над бебињата му дували коноп за спидат... Ису така, подјазиче му сарецам, вика, ќе ми ставеа зрце од афионот, подјазиче, и ќе ми поменеше се. Ето така. Аш, сега, јас пак ќе кажам, не пропагирам користење на тоа во некои, како викаат, во спортски цели, во забавни цели. Така, знаеш, да. Во рекреативни. Така, во рекреативни цели. Значи сега, тоа веќе за мене не е рекреација. Да. Ако ти не можеш да достигнеш едно ниво на убавина, на поинаков начин, мора да земаш некој допинг, некој допинг средство, сметам дека не е баш така добро, да. Пошто си за мене слабич, за мене луѓето кои земат, не знам, треба за да бидат порасположени, за мене се слабич. Да. За мене. Зато што на планетата има толку убави работи, што може да треба допинг, така, слушај добра музика, знаеш, да. Напише добро вино, ели, и тука како претереш не е добро. Така, и тоа е од Бога изнажено, па и од природата, од грози, од така натаму, па еве, го консумираме, само да е во со граница, така, да не се направиме перпеле. Се треба да е, и добрината треба да е со граница. Ето, така. Е, се знаеш како? Многу филозофски да не. Не, сега ќе спартиме малце. Сега ќе. За мене не ми смета мојот. Не, супер, убај може. Може да возиме до Хамбург. Е, нема проблем. Тури бензин сеќа возиме. Така, не убај мојот ќе се знаеш. Сега ќе се видиме. Комотно ти е? Комотно, широк сум се видиме. Така крупен човек. Како со обезбедување да се биде. Не знам што ми викаше еден другар, јаде се бале Марлај. Поточен стан. Бака се, ти си, значи, како кажа, колку години спеште на лице, како поправотиш? 96, 96. Така, имаш и водокрт, значи од 96 до сега, одиш по кути. Одам, да. Тука мора да има некоја интересна случка, што ти си има случајано нешто по кути од луѓе. Нешто што на крај крајава комично ти оди за добра работа внатре, ама нешто се случва. Баш Никол Чапрачевски во една емисија рече таму и те спомнав, бидејќи ќе му одиш дома, трона кромиче замирисало, трона излофтирале, не излофтирале, знаеш. И се ти гледаш многу ситуација, ајде нешто да мислиш. Уф, комични работи има многу. Мислам. Нешто што... Знаеш, она К-15 го има е направено скетч, мене ми се има случано. Се знаеш кога дошло за водата, или ние око година, да речем некаде во некој место, одам само јас, кога ти си ја запознам парохијата, пошто ти знам видето. Да. Ама кога сум нов година, две, може би три, пред мене оди оној кој е помагач таму. Да, да најави. Служител, да, пред мене оди. И еден ден пред мене, и кога ќе тргнеме на денот, пример, плегува во првата куќа, мој леве го свештеник да. За водата, плегувам јас, па тој оди пред мене во наредната куќа. И она што исто К-15 го има е направено како скеч, ми си има случајно една женичка да речи сатот да оди да го отвора, да речи, ти моли за водата тој, да? Ага. Ајш, кој имаш гано на како скеч? Та, то ми си има случајно и мене и на доста колеги. Види, многу, многу комични работи се случуваат, меѓу тоа се случуваат многу, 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 многу трагедии гледаш. Трагедии не во таква крајна смисла на зборот, меѓу тоа криво ми е да речам, да не звучам сега многу моралистички. Криво ми е шо луѓето, не сме вакви со кои шо изгледаме надвор, знаеш? Да. Е како шо ние, многу поважно како ти изгледаме надвор, знаеш, од дома. Не дека не е растурено, не мислам во таа смисла. Мислам во многу сиромаштија има меѓу луѓето. Глумат богати, знаеш, поготово овдека, да, нашиот. Да, малце позади. Тоа ми смета, тоа ми смета, стварно ми смета. А од комични работи, ми се има случајно, мало детенце да не можеме да го смириме од плачење. За време на крштевка, така? Не, не, на време на крст, на водокрст. Ага. Тоа отвора врата, знаеш, го пуштат детето да отвори врата. И сега се појава некој 150 кила, маш со црно, со брада, со коса, знаеш, со крст од врака, со посилове. Детето плаче, не може да го смират готово. Може би ќе ми текне некоја така баш. Имаше, имав јас една ситуација со еден твој колега, сега ќе ти ја кажам. Дојде да крштава вода кај мене во домот. Јас пиев, беше рано со Вајлен. И мајка ми отворила и се му вели кај домаќинот. И мајка ми вели спие. И влезе в соба кај мене јас друг спие. И со посилокот, да, со посилокот ме удри в чело. Јас само ги отвори фачите и вака ми напред, баци во крстот. Мислам, види, види. Не знаеш дека свеста ми се зеде, ако ми да попна од мене вака. Види, имаше еден викаш и попојте, не се тоа шо беа.
Ама, пак ти кажам, преискано што го реков. Има луѓе кои влегле во црквата затоа што сметат дека има доста пари. Знаеш, ти работам попчуни, попчелесно ти е, ти се зимиш некој динар, потер и така да. Има луѓе кои влегле во црквата од некаква идеологија. Барем на почеток. А ти джип не вози сега? Уф, увиде тоа цитроенчето пред мене. Увиде тоа затоа дека види, порано, порано. Така се збора, нели? Како да ти кажам? Не знам што. Мислам дека... Ова сум го кажувал во потесни кругови, да речам. Не јавно, никогаш не дека ми е страф или нешто. Ама искрено, јас, од кога памтам за себе, а и денеска, и ден-денес сум искрено, да кажувал би јавно. Сум поборник на тоа дека црквата, дека начинот на кој екзистираме ние свеќениците е неправилен. Но тоа сум сигурен, мислам, можам да дебатирам со кој сакаш. Дури ово кажувам и по цена некој да ми се налути и да имам некакви санкции за ово што ќе ти го кажам. Но и тоа сум сигурен дека ние како свеќеници не треба да екзистираме на овој начин. Знаеш, не треба да ја продаваме, условно кажувам, верата. Сигурен сум дека има начин, а има ни светот начини. Свеќениците се, пошто интересно е, со многу луѓе разговарам и им кажувам, вика, не го гледавме тоа така. Свештеник не треба да биде професија. Така, треба. Свештеник треба да биде мисија. Ето така. Значи, според мене, треба не иде свештениците. Сакаш да биде свештеник? Да. Ето ти биде свештеник и тоа ќе биде тебе мисија. Ти за тоа ќе добиваш некакви, некој хонар да ти ги покрие, некои трошоци што ти ги праиш. Но ако сакаш да ја шириш верата во Бога, ќе шириш пробоно. Испенси, си завршил школу, покрај теологијата или во основна теологијата, не знам, можеш да видиш учител, наставник, професор, библиотекар, појма немам, има некој административец, нешто. Така, мислија која што ќе те води напред во животот позитивна, тоа е та порака што сакаш да упати се на девон. Апсолутно, да не ја продаваш. Зато и го кажа примерот со попотот и тоа не ми напред лошо мене, ми напред баш да се чувствувам позитивно, ме насмеја, ме расположи, да се дојде човек од дома кај мене и ми донесе позитивна енергија. Таа е целта која што треба, јас барам како што ја разбирам. Ние треба да бидеме мисионери. Знам, не ние, свештени, сакаш да бидеш свештени, ќе бидеш мисионер. Не може да ти биде свештени професија. Така. Не треба да ти биде, според мене. Оти, нали, ти поп, например, кој ќе поп, тој од, нали, од папасот, од поп, значи татко. Да. Од тука ние тој избор поп, да речем. Да. И сега ти треба да бидеш на некој начин како татко. И сега ако таткото замисли и направи оче, некој вело тоа чето. Отец, значи, окей, така, очета, така. Оче, отец или поп, свештеник е во црквата хиерархија, оној кој свештено служи. Дуле, за крај да се одјавиме и кажи ми само кај да те носам. Кај од кишо ме се? Од кишо те зедов? Секој што така, добро. Добро, само пред да се одјавиме да ми пуштиш некоја порака и така до сите што ќе не гледат, нешто за крај што ќе биде, да речеме, да го заокружиме цел муабет. Многу теми имаме што сакам да ги избораме, малце време имам во емисијата. Треба да направам нешто, да речем, подолго формат, кај што ќе избораме поќа, мајте така една хуба порака што, да речем, ќе ги замисли, ако во најмала рака луѓето. Види, затоа што сум среднал многу, додека одиме дома, имам можност да го кажам. Да, слободно. Тоа, баш така ги го спретам да го треба. Ај, гужба се направи тука. Кошто сакат подолга порака. Да, значи друга гужба тоа. Да, што вика се... Браново житие, кој имаш гледано филмот? Кој? Ти поетам? Браново житие, Life of Brian. Молим те да го гледаш Life of Brian. Life of Brian е една таква интересна пародија на тоа како луѓето погрешно го разбират Бога. И како создават погрешни величини. Мислам, ти се допаде. Ако имаш можност, ако го знаеш, Life of Brian се вика, ти си Монти Пајтон, познатите. И филмот е, мислам, страва, баш слично на оно што цело време го зборуваме како тема. И пошто кога треба да кажам нешто паметно, никога ќе не да кажам нешто своје, оти немам своје. Се што знам е комбинација од оно што сум го видел, искусил. Дали е вистина дека попојте една книга имат прочитано? Оти речи на тебе што ќе знаете по една книга има прочитано, се мисли на Библијата. Ма велат Библијата дека е единствена книга која има поќе одговори на го прашања. Така ја учев јас, како таква дефиниција имаше. Вика, Библијата е книга која има поќе одговори на го прашање. И сега на твоето прашање, пак се земам оттаму една мисла, затоа што сметам дека ако викаш малку да подразмислат луѓето на кои ќе им прашање, ако стварно подразмислат луѓето, ако подразмислиме малку,
си да е, еве темите, не знам, трева, не знам, муслимани, не знам, албанци, македонци, турци, сърби, црни, плави, ВМРО. Ай, се сеше во дене, што се смета за спорно и... Така. Ако само Христос го послушаме, во една реченица негова, и малко ако се потрудиме така да види, нема за нас лимит. Ни небото нема да ни биде лимит. Значи тој на сите прашања за мене го дава најдобриот одговор. И вели, милост сакам, а не жртва. Да. Значи, пак ќе кажам, ќе даваме жртва не знам, за партија, за институција црква, за фамилијата, за емисијата, за, не знам, статус во обштеството. Знаеш, ќе се жртвуваш, ќе да. Потрошиш твоето време, ќе трошиш пари, така. И така, да, така. Се е во ред. Жртвувај ако сметаш дека е тоа. Ама милост, бате, ако нема милост во нас, ако нема начин милоста да си ја обновуваме во нас и да ја одржуваме, ништо нема. Ама вереме, буквално нема порака на светот, што јас би ја дал и што си ја дажувам себе си, освен тоа што сметам дека е подобро. Значи милост, ние заборавме што значи милост. И ако заборавиш што значи милост, поди, нема човечко потреба. Затоа сме тука дури да ги подсетиме луѓето ако заборавија. Вистина треба се почитуваме едни со други, да се сакаме измеѓу, оти ако не се почитуваме, толку ќе биде да сакаме. Милост, веруваме. Значи милост. Почитај ја дефинираат не знам вака или така, ти мене, јас тебе. Тоа дека одиме дома имам можност да ти ја кажам тоа степенување. Слободно, да. Вели во Стариот Завет или обичните луѓе, мислам во интелектуалната и емотивната ова емотивниот раст, велат не им прави на другите што не сакаш да ти прават. Да. Мето тоа е пасивност. Тоа нема ништо човечки тука. Знаеш? Да. Не те дивам, не ме дивиш, ама тоа не е човечки. Тоа е чисто заштита на себе си. Втората скала вели, правим на другите што сакаш да ти прават. Ама тоа и тоа не е добро. Сам не е доволно добро. Затоа што тоа е од интерес. Да, тоа е едно, имаше една, баш пред некој време гледав една приказ на овие старите македонски. Имаше една порака на крај, умира, нели, старата. И одека Господ му вели, се да видиме тефтеро шо вели за тебе, дали си грешела, не си грешела. И му вели, бабе, јас ништо не сум сгрешила во живото. Супер му вели што не си сгрешела, му да вели па ништо добро не си направила. Ете така. Значи, втората скала вели, правим на другите што сакаш да ти прават. Ама тоа е пак од интерес. Јас ти живеам со некој побогати, поимотни, на повисок општествен статус за да може да ми вратат, нели? Или многу луѓе дури ќе слушаш меѓу нас и речат, абе, ќе се најде некој човек кој направи моарно. Значи пак е некако од интерес. Ако сакаме да видиме на она скала, најгоре да се трудиме, вели правим на луѓето тоа што е добро. Да. Без да мислиш дали ќе вратат или не. И од тука, ако само милост пробаме во нас да создаваме, веруеме на секое поле, и кон другите поинаквите од нас, и кон различните од нас, и кон тие со друга природа, и кон тие со иста природа, кон сите ќе видиме луѓе. Оти ние заборавивме да видиме луѓе. Викаше еден човек, она преска што ме праша ти науката како оди напред, а мисли за лажичето вака, нели? Имаше еден паметен, па мислам, доста мудар теолог, викаше, додека науката се труди од човекот да направи над човек, црквата треба да се труди од не човекот да направи човек. Значи, ако ние се потрудиме само да бидеме милостиви, верувајме, значи нема друга поголема награда и за нас и за општеството. Само милост. Ако го правиме ова сега, јас и ти од милост, што ние кеф да си поприкажиме, да кажиме нешто јавно. Јас мислам дека и се познава да е од милост. Баш за тоа сакам да кажам. Дека значи, е реални, не е полира. Јас, кога ми се јави, ти си верев, чекай сега, јас шо? Јас сум некој да му... Ама ако не поќе барам ќе кажам милост другари. Ете така, значи мене ми е целта да шириме позитивна енергија, позитивни пораки, тоа е тоа. Значи не имам така. Генерално емисијата е промначи од љубов. Од нешто што го сакам ова да го работам и го правам тоа. Така да. Сакувам многу долги години. Милост ќе ја практикувам дури да знаеш да си сигурен, мислам, не се надевам така и други. Да се трудим. Да. Ако не поќе да се трудим. Ете така, доволно. Помалку, помалку ќе наредиме работата. И секогаш во секое време. Не само за емисија, туку за нешто ако можам да... Готово, да истото и од моја страна, фала ти многу за избореното време, убав ден. Идам сега по-добро од колку чум лево. Ајде, ако сакаш помош тука сум. Готово, да. Дуре, ова како Цитруено твој исто. Секој добро за ожив, фала. Исто и тебе, фала ти ще еш. Поздрав. Чао.